Општина Охрид воведува електронска наплата на данок. Граѓаните иматели на имоти во општината во иднина ќе можат даночните обврски да ги плаќаат преку системот е-даноци. Резолуцијата на бугарскиот парламент долгорочно ќе го блокира европскиот процес, истакна Османи. Народното собрание на Бугарија денеска го одобри францускиот предлог. Нема забрана или ограничено движење на територијата на Националниот парк Галичица, но строго е забрането палење на оган. ИПА Охрид со велотура за велосипедска патека Охрид-Струга. Стартот е закажан во 8:30 часот утре од градското пристаниште во Охрид. Времето утре сончево и топло со температура во интервал од 14 до 30 степени. Следете една минута вести на Охрид Нјуз.